Почитувани гледачи, добро вечер. Ваш термин 17:10, ново издание. Се надевам дека и овој пат ќе се дружиме убаво и ќе дознаете многу информации кога станува збор за проблемите со вашето здравје. Уште повеќе што ќе ви бидат од користи за сите оние кои што ќе се пронедат во однос на онаа тема за која што денес ќе говориме, ќе може нели да искомуницираат со мојата денешна докторка која што е одговорна за денешната тема и се разбира да добијат одговор на многу прашања. Денес ќе говориме на тема срцева слабост. Одговорната докторка која што е со мене веќе во студиото е професор доктор Луиза Груева, која што е специјалист интернист, субспецијалист кардиолог и ни доаѓа од Универзитетската клиника за кардиологија во Скопје. Значи со неа ќе поразговараме на оваа тема, меѓутоа пред да ја поздравам мојата денешна гостинка, ќе видиме еден прилог кој што на некој начин ни ќе ја најави оваа тема, а потоа ќе се вратиме во студиото да го започнеме денешниот разговор. Срцева слабост или општо позната како конгестивна срцева слабост се дефинира како неспособност на срцето да пумпа доволно количество на крв со цел да ги задоволи потребите на организмот. Срцевата слабост може да предизвика бројни симптоми, како што се тешко дишење, отекување на нозете и нетолерантност на физички напор. За да се дојде до диагноза се прави ехокардиографија и се зема крвна слика. За да се излечи, обично е потребна промена во животниот стил, како откажување од пушење, лесни вежби со регулирано дишење, намалена конзумација на сол и други промени во диетата. Потоа со лекови, а понекогаш со уреди па дури и операција. Медицинските професионалци ги користат термините акутна, што значи брз развој на симптомите, и хронична, што значи појава на симптомите во текот на еден подолг период. Хроничната срцева слабост обично се лекува постепено со самата појава на симптоми. Акутната декомпензирана срцева слабост е поим кој означува влошена или декомпензирана срцева слабост, што значи епизоди кај пациентот карактеристични со промена на знаците и симптомите, за кои е потребна итна терапија или хоспитализација. Постојат неколку поими кои се тесно поврзани со срцева слабост и може да се причина за срцева слабост, но не треба да се мешаат едни со други. Срцев напад и асистолија се однесуваат на состојби во кои воопшто не постои срцев проток. Доколку не се укаже итна помош, настапува ненадејна смрт. Миокардијален инфаркт или срцев удар се однесува на оштетување на срцевиот мускул како последица на недостаток на дотур на крв, обично како резултат на запушена коронарна артерија. Кардиомиопатија се однесува на одредени проблеми во срцевиот мускул, кои пак можат да предизвикаат срцева слабост. Исхемична кардиомиопатија значи дека причината за оштетување на срцевиот мускул е болест на коронарната артерија. Дилациона кардиомиопатија значи дека оштетувањето на мускулот на срцето придонесло до негово проширување. Хипертрофична кардиомиопатија значи изголемување и ригидност на срцевиот мускул. Најчести причини за срцева слабост се миокардијален инфаркт и други видови на исхемична срцева болест, хипертензија, валвуларна срцева болест и кардиомиопатија. Поимот срцева слабост понекогаш погрешно се користи за да се опишат други состојби поврзани со срцето, како миокардијален инфаркт или срцев напад, што може да предизвикаат срцева слабост, но не се еквивалент на тоа. Срцевата слабост е честа состојба која може да биде исцрпувачка, а понекогаш и смртоносна. Во развиените земји, околу 2% од возрастните страдаат од срцева слабост, но кај тие со над 65 годишна возраст, процентот се зголемува на 6 до 10%.
Ева сме повторно назад во студиото за оние кои што подоцна се вклучија. На некој начин овој прилог ја најави денешната тема, значи ќе говориме за срцева слабост. Значи ќе кажеме што представува срцева слабост, кои се симптомите, кои се болести на срцето доведуваат до срцева слабост, како се диагностицира, што понатаму кога ќе се открие срцева слабост и сите детали околу оваа проблематика. И третманот. И третманот, да, веќе еве доктор Луиза ме поправа, ми додава што треба да кажам, значи веќе ќе ја поздравам. Добар ден и добре дојдовте. Уште еднаш, да, и драго ми е што одвоивте време да бидете дел повторно од ваш термин. Добро вечер. Се уште можда да, на добро вечер, добар ден, да, како битно е да е добар. Так. Чист воздух пред се надвор, да. Тоа ме радува. Да. Намалена аерозагаденост и се надевам дека ќе имаме убав пријатен разговор кој ќе биде корисен за вашите гледачи. Так. Ево уште еднаш ќе се обратам до нашите гледачи, значи гостинка е доктор Луиза, професор доктор Луиза Груева, која што е специјалист интернист, субспецијалист кардиолог и ни доаѓа од Државната универзитетска клиника за кардиологија. Ќе говориме на оваа тема, секако доколку имате некое прашање во однос на некои проблеми со срцето, слободно може да искомуницирате со нас и да ни се приклучите во разговорот. Доктор Луиза, ајде да започнеме. Првин да објасниме што представува срцевата слабост. Јас се трудам постојано кога сум пред малите екрани да бидам едноставна во говорот и да бидам приемчива за пациентите, односно за гледачите се разбира. Значи, просто кажано, срцевата слабост, самиот збор кажува, намалена пумпна моќ на срцето. Основна функција на срцето е пумпа, така? Пумпа, прима крв, носи. Прима крв, носи. Тоа е основата како пумпата за водовод. Како се притиска пумпата, рачката на пумпата, оние домашните во руралните средини, така притисокот се качува, така се прима вода и низ системот на крвните садови се разнесува низ целиот организам. Кога тоа ќе биде скратено, оневозможено, намалено, зборуваме, сега да се вратиме на нашата проблематика, за срцева слабост. Изгубен контрактилитет, изгубена пумпна моќ на срцето, консекутивно лоша прогноза за пациентите. Има дел од пациентите кои подоцна се диагностицира кај нив ова патолошка состојба во однос на срцето, значи лоша здравствена состојба. И тука е најголемиот проблем кај тие пациенти, бидејќи оваа болест може да настане нагло, тоа велиме акутна слабост, може да стане и со тек на време, тоа ја велиме хронична или конгестивна, односно застојна срцева слабост. Зашто конгестивна, зашто застојна? Бидејќи основната симптоматологија клиничка кај пациентот е, народот го вели, тоа вода. Тоа не е вода, тоа е лимфа која се дренира во нозете, во колениците, во абдоменот, во пределот на стомакот и во белодробието. Зашто? Бидејќи срцето нема моќ, контрактилноста е намалена, да ја испумпа целата крв во циркулаторното корито, во крвните садови, бидејќи не може да го надмине хидростатскиот притисок кој нормално е присутен, поради отпор во васкуларното корито и доаѓа до ислевање во интерстициумот, поточно во меѓуткивниот простор течност, лимфа, и која ги почнува практички првите симптоми кај пациентите, кога и тие веќе стануваат свесни дека нешто не е во ред со нив. За еден одреден дел на пациентите зборувам. За разлика од другите, каде што веќе со првите симптоми, ако е акутно настаната, веќе пациентите бараат помош и веднаш доаѓаат дали на матичен ќе се јават, дали на специјалист или кај нас на терцијерната здравствена заштита на клиниката, во секој случај бараат адекватна помош бидејќи чувствуваат дека не можат нормално да дишат. Значи првин дишењето, така? Значи диспнејата, не велиме медицински или просто кажано, глатта за воздух, гушењето е еден од првите симптоми кога се работи за конгестивна срцева слабост. Неадекватно полнење на белодробието, да може пациентот убаво да земе воздух и да испушти воздух. Втор симптом што пациентот го чувствува е заморот. Пак причина
ради намалена контрактилност. Значи, и ние советуваме ке такви пациенти каде што е диагностицирана веќе конгестивната срцева слабост, апсолутно избегнување на физички напор, бидејќи додатно физичкиот напор го троши останатиот дел од пумпната моќ на срцето, прогресивно и ја влошува и така сериозноста на самата состојба кај самите пациенти. Кои се причинителите за настанување на конгестивната на срцевата слабост? Многу повеќе има етиолошки моменти, пред се представува исхемичната болест на срцето, односно кардиоваскуларната проблематика која претходно е веќе диагностицирана и присутна кај пациентот. Дали е ангина пекторис, дали е покачен крвен притисок, дали е прележан миокарден инфаркт, дали е акутен миокарден инфаркт во моментот на настанувањето, дали е тоа проследено со конкомитентни ситуации и болести, односно придружни други болести, како што е диабетот, шеќерната болест, како што се бубрежните заболувања, како што се респираторните белодробните заболувања, како што е заболувањето на црниот дроб и слично, сето тоа ја влошува и така сериозната состојба на пациентот, за да можеме да кажеме што спонатака со тој пациент и да се третира, а ако е веќе сериозна болеста, и да се хоспитализира на клиниката, на нашата клиника за кардиологија, али на другите клиники што ја третираат оваа патологија. Се разбира, постојат повеќе болници во нашиот град, во нашата држава и секаде колегите се запознаени за состојбата и третманот на срцевата слабост. Секогаш срцевата слабост е поврзана со одредени заболувања на срцето? Секогаш. Така. Најчесто во 90% причина е исхемичната болест, односно заболување на крвните садови на срцето. Така. Меѓутоа може да биде метаболни проблеми кај пациентите, хормонски пореметувања, акутна виремија, да настане миокардит, воспалување на мускулот, нелекуван воспалителен процес на мускулот на срцето, изумира контрактилитетот, ткивото, фиброзира мускулот, следи намалена пумпна моќ и пациентот преминува во хроницитет, каде што веќе голем дел од миокардот е изгубен и останува третманот најчесто само со орална, односно терапија со лекови. Како да диагностицираме ние практички една срцева слабост? Морам да кажам дека метода на избор за срцевата слабост дефинитивно е ехокардиографијата. Таа е апсолутно златен стандард и најнеинвазивна и најточна, специфична и сензитивна метода за да диагностицираме дека пациентот има срцева слабост. Зашто го велам тоа? Бидејќи практички срцето преку ехокардиографијата е на тањер. Ние гледаме морфологијата, ги гледаме димензиите, ги гледаме кинетика, движењето на левата на коморите на срцето. Гледаме какви се залистоците, валвулите, дали има некоја додатна срцева мана кај пациентот, дали има регургитантни повратни млазеви кои додатно може да ја влошат состојбата. Инаку морам да кажам дека зашто велам ехокардиографијата, бидејќи ехокардиографијата ја потврдува срцевата слабост пред се кога гледаме дека имаме едни зголемени димензии на левата комора. Знаете зашто левата комора се потенцира? Така. Бидејќи 2/3 на мускулната маса и функцијата на срцето отпаѓа на левата комора. 1/3 отпаѓа на десната комора. Меѓутоа, тие се еден организиран механизам и еден без друг не може да делуваат. Али заедно во склоп еден на друг си помагаат со тоа што се изгубили дел од миокардот на левата комора, веќе имаме драстичен пат на ежекционата фракција, ние велиме пумпната моќ на срцето, кои се први продролмални симптоми и знаци за пројава на симптомите што претходно ви наведов. Како се намалува контрактилитетот, така се јавува чувството на диспнеа,
така се јавува чувството на физичка неактивност, односно желба да се работи физички, да биде пациентот активен, меѓутоа чувството на замор доминира и може консекутивно, додатно да ја влоши состојбата и пациентот, не дај Боже, да западне во така наречен белодробен едем, ние го веламе, кога акутно попушта срцето и практички пациентот се исполнува целиот со таа течност во организмот, да мора хитно да се интервенира, бидејќи тоа е веќе витално загрозен во таа состојба пациентот, каде што срцето нема помош, не пумпа, едноставно намалена контрактилноста и се бара акутна, хитна интервенција кардиолошка, за да можеме колку толку со третман да помогнеме на пациентот да го излечеме од таа витално загрозувачка состојба. Така, кога го слушавме прилогот, не можевме да го чуеме во студио, меѓутоа јас, правејќи го прилогот, дојдов до информација дека претежно е појавата на срцева слабост кај повозрасната популација. Дали е тоа на вистина така или пак се појавува и кај помладата популација? И знаете, зошто? ние Македонија сме специфична земја. Кога зборуваме пред се за ризик фактори на кардиоваскуларните заболувања, никаде во светот го нема покрај, значи, хипертензијата, диабетот, физичката неактивност, дебелината, пушењето, цигарите, алкохолот, стресот, никаде во светот не се спомнува аерозагаденоста. Ја морам да додадам дека Македонија е цунами од аерозагаденост. Буквално пред неколку веќе години уназад нашиот народ се труе од ова необична загаденост. Так. Ова е загаденост со тешки последици кои за тоа и зголемено е бројот на пациентите со кардиоваскуларни заболувања. Можете да замислите, повеќе од половината, над 57% во Македонија се срцеви болни. Причина број 1 за смртност во Македонија. Над 10.000 луѓе годишно умираат од срцеви заболувања. Знаете, кислородот е основата на све, на животот, покрај водата. Така. Немате ли кислород? Нема живот. Каде се создава кислородот? Во зеленилото. Каде е зеленилото? Покрај водата. Човекот без вода не може да живее. Тоа е еден врзан циклус. Кој отишол против природата и се осмел да ја ништи, со камата враќа. Ние гледаме што се случува. Така. Минатата недела слушавме, сите бевме сведоци. Над 65 деца примени во Козле во еден ден. Клиниката за педиатрија. Знаете што е најстрашното? Визави 65 годишната возраст, вие што велите? Страда младата популација. Од оваа загаданост нема кој не страда. Така. Јас се го тргам малку вниманието од текстот, бидејќи да се вратиме на етиолошкиот основен проблем што во моментов е причина во Македонија. Значи нема правило. Тоа е статистика водена не по нови податоци, не верувам дека се тоа. Значи нема правило сега. Третата генерација веќе стана дел нормален од хоспиталниот дел на клиниката за кардиологија со 30 години. 15 години, 18 години, 20 години ве молам. Јас кога се запослив 65 години беше прием пациент со срцево заболување. Сега нема правило. Така да конгестивната срцева слабост, ако не се лекува, а нашиот млад свет, младата популација на кога оваа земја останува, треба да живее подолго, така тие се уште на старт и да се здрави, тие се атакирани од загаден воздух. Така. Да, ние препорачуваме кај пациентите со срцеви заболувања физичка активност, 2 пати неделно кај пациенти со прележен миокардиен инфаркт. Каде ве молам на оваа аерозагаденост, физичка активност? Тоа е апсолутна контраиндикација. Нема кислород надвор. Так. Само ќе ми ја влошиме состојбата. И нашите совети се косат со протоколите, гайдлайнсите, свето што ги советува. Што вели, движете се. Физички активирајте се. Ерготест, возете точак. Не. Ние сме посебно поднебие, особено во оваа загаденост. Страшен е податокот за белодробните заболувања. Гледате, секој втори со алергија. Так. Страшен е податокот со канцерни заболувања, со мозочни удари.
Значи, сето тоа зборува за една комплексна состојба од здравствен аспект, не само кардиолошки. Меѓутоа, јас ќе се вратам на мојата проблематика, на мојот дел, бидејќи се завршува преку срцето. Срцето страда. Дозволете му на срцето да работи, да работи онака како што треба, со здравствена култура, се разбира, со здравствен менталитет да имаме, дека треба сериозно да сватиме дека здравието лесно се губи, тешко се надокнадува. Така важи и за срцевата слабост. Значи, не може, добар сум, сам диагноза да си давам. Не, ништо не ми е, се заморив, може лошо сум спиел. Направете еден чек, една контрола кај атичен лекар. Проверете се. Нека дозволи пациентот, односно единката што има индивидуата проблем, докторот да каже, не лаички да се заклучува и да се бега од вистината, дека нема бегање, за да не дојде до лоша последица, нагло влошување и хитно барење на помош и апсолутна хоспитализација во таква ситуација. Така. Ајде тука ќе се обратам уште еднаш до гледачите. Се надевам дека од режија веќе ги испиша телефоните на екранот, ако не се може да ги стават за нели ако има некој кој што има вакви проблеми во однос на срцевите заболувања, да може да ни искомуницира, да се јави и да постави некое прашање. Доктор Груева, кажавте за симптомите, кажавте дека претежно кога се работи за срцева слабост е поврзано со некое срцево заболување. Значи, во прилогот исто така, кога течеше, се наведе дека постојат нели акутни и хронични срцеви слабости. Па кои се акутни, кои се хронични и дали акутните се позастапени кај младата популација од хроничните? Значи, позастапени се хроничните атаки, така? Меѓутоа акутните се па полетални, по-лоши со прогноза. Токму за тоа да се направи контрола кај лекар. Така. Дај Боже да биде добро. Дека акутно ако настане на атаката, како белодробниот едем, што го кажа, ситуацијата и прогнозата е полоша кај тој пациент. Ајде, гледач имаме сепак да го вклучиме. Добро вечер. Дали се слушаме? Добро вечер. Да, добро вечер. Повелете. Јас ја поздравам докторката и вас водителката. Благодариме. Сакам едно прашање, ако може, околу ова срцева слабост. Секако те слушаме. Ве слушаме, секако повелете. Боледувам од аритмија, хронична аритмија. И сега се лекуваме од таа хронична аритмија. Меѓутоа, од најскоро време, пред 10 дена, почна да ме отекуваат нозете. Прво едната нога, па после другата нога. На лекар одам и тоа лекарите различно ми кажуваат. Вемо, што значи хроничната аритмија? Срцева слабост или не е срцева слабост и како да се однесам? Јас пијам лекарства, она што ми се препишуваат, така? Меѓутоа ми се јави и тежина под папокот. Под папокот тоа е стомачниот дел, нели, од телото. Отекло и абдоменот. Ми се јави тешко, почнав да одам ради тежина на нозете. Дали сте направили ехокардиографија? Ехо, сум правил неколку еха. Добро. Ви кажав дека не ми кажуваат дека е нешто, не знам што опасно или страшно. Меѓутоа ми препишава лекови, верапамил, спиридонавактон и така натаму. Да, имате. Вересамид ми препишава за нозете и така не уште што имам. А колку годишен сте? Па 70. Да. 70 годишен сум. Меѓутоа само да кажам, имам прележано како мало дете ова риума на уствари шум на левата или десна предкомора, мислам, на предкомора. Да, за листокот. Добро. Па дали е тоа некој срцева слабост? Да. За денешно состојба. Да, добро, убаво ве слушнав. Ме ве останете ке слушнете доктор Луиза што има да ви каже околу вашиот проблем. Дали е срцева слабост? Да, ова е токму така.
Ова е типичен пример, она што кажав, од миокардит. Он кажува како дете прележал треска. Така. Сега, таа треска најчесто го напаѓа мускулот, меѓутоа може да ги нападне и за листоците, нели го кажат тоа? Да. Кој сегмент повеќе ќе атакира, која бактерија е, ако бил стрептококот, почесто ги напаѓа валвулите. Ако е вирусна инфекција, коксакебе вирусот, го напаѓа срцето. И практички срцето во моментот дилатира и се проширува. Овој пациент е типичен хроничен пациент со со десно срцева слабост. Кажува отоци во нозете. Како што кажавме. Да, имам тежина во стомакот и тоа е тука тешно собрана. Сигурно се замара кога оди и поради проширено срце се јавува турбуленција за листоците ради скврченост, оштетеност. Знаете, токот на крвта оди право, како реката. Меѓутоа, кога имаме оштетени за листоци, има скврчување и затварање на отворот што треба нормално да биде, да речеме 3 сантими 4, кај него е намален. Тоа намалување на отворот, за да протече крвта, да се земе, за да се предаде низ организмот, прави турбуленција на крвта. Таа турбуленција... имаме и друг гледач, што да преземе сега? Апсолутно, терапија за диуретска терапија број 1 и никако солена исхрана. Така. И едно контролно ехо да се види колку е пумпната мокра срцето. Сепак да направи ехо, така. Еве се надевам дека не слушнавте. Значи солена храна не, диуретици да земате и да направите ехо сепак. Се разбира, внесна течност и слободно. Так. Ајде да слушнаме кој е на линија. Добро вечер. Добро вечер. Поздрав до вас. Би сакала една благодарност да ја упатам на докторката, затоа што стварно имаме прекрасна едукација од нејзина страна. И секоја со задоволство ја гледам, затоа што стварно многу работи научив од неа. И симптоми некои што вака можам да ги... Значи, немам до сега нешто да сум срчен болесник. Сакам само да прашам, можда има некој симптом што кога одам, да речеме, праволиниски по права патека, не се замарам. Значи, чим се качувам по скали или по некоја узбрдница, значи се замарам, не можам, значи, да речеме, 6-7 скали ќе ги искачам, али осеќам замор. Дали сте крупна? Има нешто овако поврзано со срцето или не? Дали сте крупна особа? Имам, да сум, и имам 62 години. Мислам дека повеќе белодробниот од кај вас причина, отколку кардиолошки проблем. Така? Дали сте пушач? Да ви кажам, 7 години не пушам, предходно пушав 30 години и слушајќи ги вашите емисии се уплашив и подпомогната од керката ги оставив цигарите. Значи јас страшно ли делувам да се плашите? Значи вака, госпожа, за да бидете мирна, дека не е срце, еден коронарен стрес тест. Тој на лента да се направи. И тука дефинитивно ќе бидете мирна, дека ја мислам дека не сте срцева болна. Меѓутоа, заради вашиот субјективен психички момент да не се оптоварувате, дали сум, дали не сум, матичниот лекар нека ви закаже еден коронарен стрес тест, кај нас на клиника, било каде што има коронарен тест, и со тоа дефинитивно ќе ви се среди и вашиот проблем и ќе се диагностицира има или нема срцево заболување. Добро, ете се надевам. Ви благодарам многу, поздрав, пријатно. Благодариме и вам за јавувањето. Ете се надевам дека ќе послушате доктор Луиза и дека ќе го направите само да не се плашат, дека се плашам. Да, меѓутоа тоа е за позитивна, ако се плашат ќе постапат добро, па можеби ќе ги свалат лошите навики. За нивно добро. Доктор Луиза, додека немаме друг гледач на линија, би сакала да го одговориме прашањето дали акутните се почести кај младите срцеви слабости или обратно? Токму така, дека младите мислат дека знаат се, дека сме многу паметни и бистри, пратат интернет, читаат, меѓутоа се е тоа информација. Тоа не е едукација, тоа не е... Дозволите, нека дозволат дека има некој што се грижи за нивното здравје. Ние да кажеме дали се или не се, посети и за тоа акутните кај младите се полетални. Бидејќи доваѓаат во завршна фаза кога значи, веќе да се помогне, ние се бориме за да нема помал да биде инвалидитет. Така, ајде да слушнеме, имаме следен гледач. Добро вечер. Добро вечер. Добар ден. Повелете, да слушаме. Го поздравим докторката.
Фала. Пошто првата пациентка му беше мојата жена, татишка река. Ја памтам. Ја памтам дилатационата кардиомиопатија. Како се викаше само, подсети ме? Ја кај не исто така се лекувам. Да. Да, еве ве памти докторката. И првиот труд што ми е напишан, Пријатно фала. по гласот го познав. Леле, колку време не сум го чула. Значи, таа беше дилатациона, млада пациентка. Так. Млада албанка која беше околу 30 години. Нелекувана со стрептококна вирусна инфекција, не беше стрептококна, нагло проширување на срцето, како балон станува од таа вирусна инфекција, пумпата ослабена и жената почина после 3-4 години, мислам. И покрај лековите. Тоа е тоа што мора да се внимава, значи покрај исхемичната болест, покрај срцевите заболувања, дека и вирусните, бактериските, токму и затоа јас апелирам на ова загадување, на атакираат преку белодробието ова аерозагаденост. Не сме ни свесни колку многу ни штетат. штетат. Не сме ни свесни колку последици и лоши има. Фатални. Ајде да слушнеме да кој е следен на линија, очигледно има многу јавувања. Добро вечер, за кого? Повелете. Ало, добро вечер. Повелете, слушаме. Поздрав до гостинката и до вас во студиото. Се јавам да прашам докторката во врска со аритмии. Така. Значи се работи за татко ми, има 70 години. Така. Почнаа пред едно месец дена аритмиите. Значи беше на терапија со алдизем, сега е смената на небилет. Па сакам да прашам докторката дали е со таа терапија да се оди или треба да се смени нешто друго. Значи, вака сега, лаички е кажено аритмија. Аритмија може да биде апсолутна аритмија очекувана за возраст над 70 години, како што е нејзиниот родител. Меѓутоа, од терапијата што ми ја кажа, очигледно се работи за прескоци, за екстрасистоли. За да се разграничи дали се аритмиите во смисла аритмија на срцето или се прескоци, а народот лаички го кажува аритмија, тоа од искуство го зборувам, треба да се направи еден холтер да се види што е причината и да се одреди адекватно третманот. Алдиземот е една група на лек. Калциман, антагонист, се извинувам. Небилетот е бета-блокатор. Сосема друга група на лек. Што е направена и зашто е направена таа замена, ќе ни потврди холтерот на срце, 24 сати мониторирање и една ехокардиографија за дефинитивна дијагноза кај пациентот. Да го направат тоа за да се утврди точно што станува. Да се дефинира дали е класична аритмија, хроничен пациент или се екстрасистоли, па затоа е вклучен небилетот, бета-блокаторот за да ги смири тие прескоци, просто кажам. Така, еве се надевам дека е задоволна од одговорот. Да слушнеме кој е следен на линија. Добро вечер. Ало? Добро вечер, повелете. Од Свети Николе си јавувам, Александар Трајковски. Така, повеле Александар. Имаше замор на срцето, замор. Тешко движење, тешко дишење. Правев коронографија во Филип II. Добро. Имам само проширена лева комора, проширување на левата комора. Вика дека не би ништо страшно и ми дадува конкор и аспирин пија. Ја истото ми се дешава и сега. И што имам замор и се уште имам. Токму така. Ова е класичен пример проширена лева комора. Така. Проширената лева комора, кај него он правил коронографија сметајќи дека исхемијата, односно крвните садови се причина за проширувањето на срцето. Кај него е потврдено дека коронарките биле чисти, меѓутоа е проширена левата комора од претходно она што го наведовме како пациентката, вирусна или некоја бактериска инфекција која прави проширување на срцето. Така. Велат здраво било срце големо, ни случајно. Тоа веќе се може да се нарече слабост на срцето. Вака сега, спортистите имаат зголемено таа мускулатура јачина, бидејќи напорно. Так, меѓутоа кај нив таа дилатација не сме постепено, они мора да исклучат физичка активност. Не сме нагло да престанат. Акутно ќе дилатира срцето. Кај овој пациент најверојатно се работи за некој инфект и ова според мене представува срцева слабост и затоа му се присутни симптомите и гушењето, заморот, бидејќи пумпата е намалена. А како треба да се третира? Крвните садови се очувани. Апсолутно, друга сосема терапија се дава, се појачува терапијата, меѓутоа мора ехокардиографски да се потврди. Значи, колкава е пумпната моќ?
Коронарографијата ги покажува протокот на искрвните садови за исхраната. Исхраната е окей, меѓутоа контрактилитетот ради проширувањето на срцето е намалена. Со ехокардиографијата ќе се потврди и ќе се даде малку појака терапија, пред се диуретска терапија, апсолутно, и прекин на солена исхрана. Така. Имаме ли гледач? Добро. Солта е контраиндикација кај овие пациенти. Ајде да слушнеме кој е следен. Добро вечер. Добро вечер, убава вечер. Повелете. До прекрасната докторка и до прекрасната водителка. Благодариме. Една господја Славица, да поздравам многу докторката, прекрасна докторка, многу ме посоветува пред една година, многу ме помогнаа новите совети, да викате често пати да гостува во вашите емисии, да биде пример за младите доктори, се изјави само да ја поздравам и да се заблагодарам, со задоволство гледам, остави сета работа, само не ја да ја гледам, и само да ја прашам дали шеќерачите, те луѓето што имат до 6 шеќер, имат право да јадат мед, задружуваме да прашам. Луѓето што имаат шеќер до 6, дали може да јадат мед? По една лажица доволно. По една лажица Бидејќи само. тој е природен шеќер, меѓутоа други додатни тестенини и сладки работи не. Така, ете се надевам Славица дека запаметивте, значи Шеската само една е- лажица мед, меѓутоа други додатни шеќери И никако. диетална исхрана да биде. Така. Доктор Луиза, кажавме дека акутната срцева слабост е пофатална и позастапена кај младата популација. Ме интересира, еве, на клиниката за кардиологија сте долго време. Еве, изминатиот период, додека беше присутно големо аерозагадување, бевме и сами свесни, имаше ли појава на доаѓање на млади пациенти со симптоми на срцева слабост? Не. Не? Значи, вака сега, доминира со други симптоми. Така. Доминира со гушење, глад за воздух, срцебиење, покачен крвен притисок. Све како последица Од аерозагадување. од аерозагадувањето ради лоша функција на белодробието, белодробието. така. И тука бевме ние конфлуентни со клиниката за Не знаете каде што треба, со така. инфективна клиника, со Институтот за белодробни заболувања, кружат пациентите Така, за да во тој се реон. утврди точно А сите што е. мислам, доваѓаат на кардиологија дека симптомите им се најизразени ради изразената диспнеја. Така, ајде да слушнеме, имаме гледач повторно. Добро вечер. Ало, добро вечер. Добро вечер. Јас се извинувам, сакам да ја прашам докторка, првен да ја поздравам. Имам проблеми со срцето. Пред, да речем, неколку години имав во плуќата ми се наполни вода. Така. Ми дадова нели диуретици, лекови и да речеме некако се среди срцето. Сега пијам лекови по шема. Овие синдром, како ги викате. Така. Меѓутоа, мислам дека откако почнав да ги пијам веќе 2 години, осеќам како, да речеме сега овој период, од колената надоле ми се наполнија, имам отоци на нозите. И од пупакот надоле имам голема тежина и болка и не можев да искачам понадвор. Значи, како да ви кажам, старо кажано, каф добив, па не можев да... Да, терапијата може да биде тоа. Кардиолошката терапија знае таков обстипација. Кардиолошката терапија. Да. И, Значи да се јавите на и во една контрола. аритмија ми... Се извинувам. Да се јавите на контрола кај вашиот лекар. Не е добро да се има обстипација. Само да ве прашам, ми рекова дека демека аритмијата, од аритмијата ми го дадоа синдромот, ама откако почнав да го пијам, значи секое пиење осеќам многу голема тешкотија. Дали може да го прекинам па да земам, оти ми предложи аспирин 100, Не. ми дава Ако таа сте- трансфузија. Госпожа, ако сте во аритмија, срцето ако е во аритмија, лек на избор е антикоагулантната терапија, односно синдромот. И тука дилема нема. Тој мора да се жима по шема, за разлика што има еден нов сега лек, кој е малку поскап, меѓутоа се пие секој ден и не се прави шема. Како и да е, аспиринот може само додатно да оди, али сметам дека и кај вас треба една итна ехокардиографија за да се види состојбата. Кажувате отоци во нозете. Сега моментално имам од колена до петите имам огромни отоци. Значи право контрола. Значи и солта веднаш да се случи од исхрана. Апелирам за... Мислам дека само солта, ја и фуросомидот го пијам. Не помага. Едно апче, па пола апче, па мислам дека и лекарите... Госпожа, не помага фуросемидот ако јадете солена исхрана. Значи ригорозна диета на солта.
Значи ригорозна диета, таа е основниот проблем што го прави застојот во организмот. Било во нозете. Добро, само да ве прашам. Само извинете, отоците ме интересира дали се од срцето или може да бидат од бубрезите или од нешто друго. Значи може да бидат и од бубрезите, може да бидат и од срцето. Меѓутоа, вие кажувате дека пред 2-3 години веќе сте наполнила плуќата со втечност. Значи тоа зборува дека е срцето проблемот акутен. Додатно може да биде конкомитентна состојба и тегобата со бубрезите. Затоа и ви велам, право на контрола кај вашиот лекар, не чекајте со толкави отоци дека ќе се повлечат со фуросемидот. Треба да се појача терапијата. Значи нема да се Значи нема да се како и да нема да биде тоа ако не отидам на контрола, така. Апсолутно не чекајте. Не да чекајте, бидејќи веќе една така витална загриженост ја имале. Добро, така само да не барам да му тешите, меѓутоа опасно ли е тоа толку за да можам да речам... Видете, еднашка веќе сте имале голем проблем, добро поминал за среќа, добро се завршил, меѓутоа мора по ова што сега ми го кажувате, да се расчисти проблемот. Зашто се отоците присутни и покрај земаната терапија? Но тоа почнам толку време, да речам сега почна отоците. Пред едно 10-15 дена и јас ништо не е. Не, ето тоа е госпожа грешката кај нашиот народ. Не сте лекар, лаик сте, не е ништо. Нешто е. Имате проблем. Дај Боже да испадне дека не е ништо. Меѓутоа, оваа состојба со претходна историја дека имало нешто, зборува дека треба веднаш да земете приоритетен упат и да се јавите за контрола кај вашиот доктор. Јас, наш доктор во клиникава, знаете како е сега со овие во ургентна амбуланта приоритети, па може, па не може, па те прима, па не. Вие земете приоритетен упат сепак и вие право со упатот во ургентна амбуланта, ако доаѓате на кардиологија, не знам кај се лекувате, во 110 во таква ситуација нема да ве вратат, сигурно ќе ве прегледаат. Добро, благодарам. Молам. Ако има уште еден гледач од режија би вклучила и тука некаде да го заокружиме денешниот разговор, дали имаме? Нема? Добро. Ајде тука некаде да ги завршиме овие 3-4 минути што ни останаа до крајот, па некако да поделиме и некој совет или да објасниме она што треба за значи ригорозна диета кај овие пациенти, морам да повторам бидејќи малку е нашиот народ субјективен. Гледате 10 дена чека, отекуваат нозите, не. Значи сепак треба да се реагира веднаш. Поготово што историјата кај не зборува за акутна состојба што имала со белодробието што се наполнило, така наречен ние велиме белодробен ден. Значи број 1, рестрикција ригорозна на солена исхрана. Број 2, редовно зимање на припишана терапија, во која апсолутно и диуретската терапија број 1 избор, заедно со лекот од бета-блокаторите група, дали е Конкор, дали е Бипресод, како се да не ги набројувам, дали е Небилет, да не испадне реклама, тоа се група на лекови кои се индицирани кај пациентите со ваква состојба во однос на срцевата слабост. Зимање на течности, никој не вела не, и редовни кардиолошки контроли. Така. И сепак сите оние симптоми за кои што говоревме да не се занемаруваат, да не се занемаруваат и да се направи контрола. Без разлика дали станува за помлада особа, за посредни години, особено помладите мора да одат. Така, да не хроничарите се поедуцирани. Хроничарите повеќе внимаваат, повеќе се грижат. И повеќе се грижат. Да. Имаат друг стил, имаат друг ред. Браво за нив. Меѓутоа, дали транзицијата, дали трката по бизнеси, дали целата состојба во државата што се случува, го донесе ова неубаво дејание кај младите, веќе не е ни битно етиологијата, не ја бараме контроли и дај Боже да се добри резултати. И само кратко, бидејќи имаме гледам уште 2 минути, кога се работи за лекувањето, кога само доаѓа до оперативен зафат, во кој случај? Кај исхемичната болест. Кај срцевата слабост. Нема операција. Нема. Кај когестивната срцева слабост се ставаат така наречени assist device, помошни средства, апаратчиња, како електростимулатори се викаат тие, CRT терапија најнова, која со тоа апаратче, електростимулатор што ќе се стави му помага на срцето да се подобри контактилитетот. Едноставно како
како помошник мој, асистент, заедно да работат и да подобрат контрактилноста на срцето. Операција зборуваме кај конгестивната срцева слабост, кај срцевата слабост не, кај дилатативната кардиомиопатија, примарно настаната, каде што не се знае етиологијата, од каде настаната, особено страдат млади деца, тогаш лек на избор, кога веќе го гледаме дека нема ефект од третманите што се дадени, од оралната терапија, од советите за мирување, од диеталната исхрана, трансплантација на срцето. Меѓутоа, кај овие пациенти, хроничаните со срцева слабост, ни случајно не се прави хируршка интервенција, освен само CRT терапијата која е актуелна и ке нас се прави. Така, доктор Луиза, ви благодарам за денес. Се надевам повторно ќе најдете време, бидејќи еве гледачите ве бараат како и да е, па може би не, добро е и да се плашат, уште ако се слушат, може би така повеќе ќе се грижат. Добронамерни, за нивно добро се разбира. Ви благодарам многу, се надевам дека си поминавте убаво и се надевам еве и дека гледачите се задоволни од сето она што вие им го кажавте како совет во настанината состојба. Почитувани гледачи, тука ќе ве поздравам јас за денес и благодарам за она што денес еве бевте со нас, што го привлековме вашето внимание, што искомунициравте со нас и што дознавте многу информации околу срцевата слабост. Ако е така, тогаш бидете и во понеделник во 17:10 на фреквенцијата на телевизија Сонце, повторно да се дружиме и повторно да споделиме убави информации во однос на проблемите со вашето здравје. До тогаш во оставам во убаво расположение.